Добродојдовте во моето ново видео. Сакам да ви кажам дека некои работи, кои работи, значи, сакам многу работи јас, многу работи сакам да правам, од, пример, од тоа спорт, хоби, добра професија и друго. Сакам нешто, не знам што сакам, сакам многу работи, јас сум за многу работи да правам, ама не знам, тоа што ми се случува, значи, како да ви го објаснам, значи, значи, сакам повеќе работи, и сакам, на пример, да цртам, можеби сакам да цртам најмногу, можеби да играм шах. Ние сме уште во оваа куќа и сакаме да се преселиме од оваа куќа. Сакаме да се преселиме во нова, сакаме да се преселиме во нова куќа, затоа што овде има многу лоши спомени и не знам тоа како се вика, тоа е нешто многу лошо, на нешто, бев, дека сум уште болен од шизофренија и уште сум Овде има многу лоши спомени. Работите што ми се случуваа во втората куќа овде, во Дафтон, беше лошо на почетокот, многу лошо, ама после помина тоа и многу ги гледав јутуберите од Македонија, Cute Pandas ги гледав Cute Pandas, многу беа смешни, интересни, се смеев премногу. Го гледав и Ставри и Никикс, не Никикс, Ставре само го гледав и ги слушав песните од тој Лаки од Гевгелија. И ми беше многу убаво, као, супер беше. Бев на компјутер, како и тие што се на компјутер. Бев на компјутер така секоја ноќ, нешто слушав музика и мислев на бодибилдинг, сакав да бидам бодибилдер. Ама работата е дека јас не знам што сакам, а не знам што е проблемот, треба да зборувам со специјалист сега, со некој, со специјалист за работите во животот, да ми каже зошто е така, што е тоа, што треба јас да правам, за да не ми биде така, што треба да спортувам, што треба да имам хоби, како хоби треба да имам и што професија добро да имам. Морам да зборувам со специјалист, сега се спремаме за неколку дена. Сега се спремаме за неколку дена да зборувам со специјалист за работите што ми се случуваа до сега. Не знам зошто сум јас тој одбраниот да, зошто сум јас тој одбраниот да ми се случува, добро, нема врска. Сакам, уште не знам каков сум јас. Уште не знам што е мојот карактер, каков сум, што сум јас. Значи, има вода, гром, има мир и смеење. Не знам што сум од тие работи јас. Ова што сум јутубер ми е најубаво и А работите што ми се случуваа беа многу лоши и не знам, важно знам дека ми се случуваа многу лоши работи, премногу се нервирав. Јас сум таков, можеби природно така се нервирам премногу. Не можам да издржам, ќе се налутам, ќе се изнервирам, некој ако ми каже нешто што не ми одговара, или нешто што не го сакам јас, или нешто што не е така, а јас сум во право, што не е така, знам што е тоа, би се налутил јас тогаш. Некој ако ми каже нешто, би се налутил и би се изнервирал и би рекол: „Не зборувам сега, оставете ме, не зборувам.“ Сите видоа дека јас сум многу нервозен, затоа што на овие работи, како што ми беше мене овде, некој да бил на мое место од таму, од Србија, тие јутуберите, или од Македонија, некој така што е, овде би правел нешто, би се забавувал, би чистел, би средувал, би правел склекови стомачни, би одел во теретана, би вежбал математика на калкулаторот, би решавал задачи, би слушал песни. Добро, јас слушам песни цело време и пеам. Ама не е тоа работата. Сакам да кажам дека некој друг да би бил на мое место, би правел нешто. Не би се досадувал. Не би се досадувал и не би бил нервозен воопшто и не би бил ни тажен. Значи, како на пример Ритко, тој отиде во Германија, таму правеше пренкови, не знам, не пренкови, таму правеше такви луди работи, забавни работи, интересни работи, топ работи и сите го гледаа. Буквално сите го гледаа. И ќе продолжиме во наредно видео сега. Тоа беше тоа за видео, лајкнете, субскрајбнете и ќе се видиме во наредно видео.